Почитувани, се наоѓаме пред една од многуте диви депонии во општина Аеродром. Со години, советничката група на СДСМ, но и многу граѓански организации апелираат до општината да ги исчистат овие депонии кои шират зарази и болести. После 8 години власт на ВМРО-ДПМНЕ и Ивица Коневски, бројот на депонии се зголемува наместо да се намалува. Во моментов има пет вакви депонии и општината не презема ништо за тоа. Освен тоа, јавната хигиена по тротоарите, улиците и тревниците е на катастрофално лошо ниво. Граѓаните низ целата општина ја посочуваат хигиената како еден од главните проблеми во општина Аеродром. Почитувани, факт е дека Коневски и ВМРО-ДПМНЕ не се грижат за ништо друго, освен да профитираат од градежната експанзија и себепромоција преку скапи реклами платени од граѓаните. Ова, после 15 октомври, се менува. Чиста општина и чиста животна средина ќе бидат меѓу главните приоритети на новата локална власт. Со низа инвестиции и промени во работењето ќе подобриме јавната хигиена во општината и ќе ја зачуваме животната средина. Дел од приоритетните мерки на СДСМ за општина Аеродром се: формирање на комунално претпријатие во рамките на локалната самоуправа задолжено за хигиената во општината. Ова претпријатие ќе биде задолжено да ја одржува хигиената на улиците, тротоарите и просторите меѓу зградите. Зголемување на ефикасноста и ефективноста на работниците на постоечките служби преку намалување на обемот на нивната работа. Во овој момент, службите не може да постигнат заради лошата организација и планирање на работата. Трајно решавање на проблемот со депониите, без разлика дали се наоѓаат на приватни или јавни површини. Општината се правда дека нема ингеренции за чистење на приватните парцели, но тоа не е вистина. Новата власт ќе ги чисти сите површини на територијата на општина Аеродром. Поставување на нови подземни контејнери и контејнери за селективен отпад, санација, како и редовно чистење на Усиенски канал. Аеродром заслужува нова локална власт, која што ќе работи домаќински, одговорно и во интерес на граѓаните, а не како досега во интерес на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски. Затоа, на локалните избори, граѓаните ќе се изборат за промени и ќе го казнат долгогодишниот коруптивно и неодговорно владеење на ВМРО-ДПМНЕ во општина Аеродром.